Со спортски натпревари одбојкарскиот клуб Те-Волеј од Тетово ја одбележува првата годишнина од формирањето. Натпреварите се одржуваат во таканаречената недела на одбојката. Па денешниот натпревар е помеѓу екипата на Форца од Скопје и екипата на Те-Волеј од Тетово. Значи, со овој натпревар ние обележуваме една година од постоењето на клубот. Со тоа што цела недела ни е назначена како недела на одбојката. Во понеделникот машката екипа на Те-Волеј играше со Шкендија. Во средата најмалите 2002 година родени и помлади играа со екипата на Основното училиште Лирија и еве денешниот натпревар. Со ова, значи, го заокружуваме неделата на одбојката. Во одбојкарскиот клуб Те-Волеј тренираат деца од 6-годишна возраст, а од клубот потенцираат дека тие се отворени за соработка за сите кои што го сакаат овој спорт. Ние имаме деца од 6 и пол години и постари, значи, више еве постоиме една година, значи не сме сега многу формиран клуб, више сме клуб со едногодишно постоење. Значи имаме и машки и женски, работиме во континуитет и со машки и со девојчиња. Со тоа што имаме околу 60 деца. И термините за тренинг ни се во оваа сала, во салава при текстилно училиште, каде што имаме одлични услови за работа. Сите кои сакаат да членуваат, нека повелат, нека видат како се работи и кои се условите за работа во овој клуб. Колку е битна одбојката за развојот на децата? Па одбојката е многу битна за развој, значи овдека се изведуваат и психофизички вежби, значи вежби да се избегне сколиоза на грбот. Знаеме дека тоа е сега најранливо во денешницава, во ова време на живеење. По повод првиот роден ден на ОК Те-Волеј, благодарница и беше доделена и на телевизија КИС. Оваа прилика ја користам да му се заблагодарам на ТВ КИС, значи, членовите на ОК Те-Волеј, на вашата екипа доделуваат една скромна благодарница за континуирано и несебично пружање за помош и поддршка на спортот и промоција на одбојката. Ви благодарам. Понатамошна соработка. На Те-Волеј им посакуваме среќен роден ден и уште многу деца и млади едуцирани во спортскиот дух на одбојката.